Светската етномузикологија, а и во личните мои контакти со колегите од источњачките цивилизации, често пати им беше кажано дека македонската чалгиска музика е многу своевидна, многу богата и сами ми признава дури дека таа ги надминала нивните традиции чалгиски и дека како таква треба да се зачува и да биде презентирана во светот. Разлика по градовите Чалгијава. Речемо да имаме во Битола. Во Битола има друг стил на музика. Во Велес четврка свират. Четврка. Кларинет, ут, дайре, виолина. Тоа е. А додека Скопската Чалгија некако мислам дека е поприбрана Чалгија. По-осетлива Чалгија. По-автентична Чалгија. Звукот е по-друг. Мекамот. Ние викам макам, ама мекамот е. Подруге. Кириана, вино продава. На хираджи Yeah.
Немаше можност како сега со магнитофони или со цединје за да се слуша. Него тоа беше се во живо. И беше поинтересно. Поинтересно во кој смисол? Затоа што стално имаш нешто ново се случува. Зашто не може да се репризира во буквален смисол на збор. Стално имаше, се свири тоа, но се свири на еден подруг начин. Стално нешто се додава. А што е најбитно за овој стил, ние што го свириме чалгијата, е импровизацијата. Зашто со импровизацијата тука доаѓа до израз она што го чувствуваш, она што го доживуваш, за да можеш да го кажеш не со зборови, него со музика. Немаше мал и голем допринос. Сите дадоа исти допринос. Зошто? Затоа што луѓето се помагаа кога се правеше кастинг на песмите. Секој кажуваше, оваа песма подобро би било да отпееш ти, ова дали да ја отпеам јас, што мислиш ти, може би оваа ќе треба групно да се отпее песна и така. Благодарам на организаторите што ме поканија во јануари месец да се чувствам толку убаво, не очекував во една ладна зима да ми биде толку топло. Потоа фала ти тебе, Венко, и на сите други овде кај камерани и сниматели. Фала на Милка Герасимова, на Ситна, на сите, да се чувствам топло во едно јануарско утро, многу, многу јануарско утро, и да отпевам убав песна, што ми лежат на срце. Се живееше како една фамилија, сите заедно. Нема што да кажам, многу самиот проект говори сам за себе. Поздрав до младиот свет, поздрав до оние кои што присуствуваат на слави, великденски моменти.